Од вечерва во 18:40 во текот на распустот и во целиот овој празничен период од годината ќе ви понудиме неодолива романтична комедија во која ќе уживате сите. Мене ми падна. Ова е сиромашната Дујгу. Таа ќе добие отказ од работа. Нема да ја се извинам, жал ми е. Добро, госпогице Дујгу, ќе ви дадам отказ тогаш. И ќе мора да го прифати предлогот на својата пријателка. Да се пресели во Бодрум и да започне нов живот. Дујгу, госпогице Дујгу. Во кој ќе се преправа дека е богата девојка. Ова е сиромашниот Серкан. Тој ќе биде изневерен од својата вереница. Зова ли ме, напушти мене? Ако чекаш извинување, се лажеш, Серкан. Погледни ја колата што ја донесе. И кажи ми искрено. Да беше ти на моје место, кого ќе одбереше? И за да го надмине разочарувањето, ќе одлучи да го прифати предлогот на својот пријател, да побара богата девојка и да се збогува од сиромаштијата. Леле, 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 плени со твојата убавина, ќе ги запалиш богатите девојки. Да. И можете ли да замислите што ќе се случи кога ќе се сретнат двајцата ловци по богатство? Богатите се гледат според нивните автомобили. Сега ќе ги гледаме автомобилите и ќе одбереме во кого да зјапаме. Види ми, на добро ми е тука. Лажговци. Одлична романтична комедија за уживање на целото семејство. Од вечерва во 18:40 ексклузивно на Канал 5.